И здраво, мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници. Добродојдовте во денешното видео. Денеска снимаме повторно ново видео. Овој пат сме тука со Кико, како и во секој видео. Камерманот сега е пред камера и ќе реагираме на нешто што сме снимале пред едно 5-6 години сигурно. Кога бевме мали, кога ни беше интересно да снимаме клипови кои што ги чувавме само за нас и не ги покажувавме на никого. Минатиот пат снимавме епизода 1 од Малски клипови, така да, мислам, јако ни беше. Така? Не. Не? Мене ми беше многу јако, многу забавно, мислам, кринж не јадеше, ама онака као. Беше само првата епизода, ќе одиме да реагираме втората епизода, ама ако има време и ако сакате, поддржете го ова видео со лајк и со субскрајб, така да ќе има уште епизоди. Значи, најпрво почнуваме со најјакото интро. Значи, ова беше прв пат каде што имавме вметнато ли имаше вметнато братчет ни Даре, тој што беше режисерот. Све што беше он, освен што не беше глумец. Значи, он после слушаше метал и убаци метал као нешто као јако. И тоа стварно ни беше ова јако, ама денеска коментирај нешто. Не може, кринж ми е, брате. Како, ајде, ајде, продолжи, ајде, пушти го, бе. Само сум јакичко. Епизода 2. Стопира. Е, не, значи, Погоди, значи, кој е ова? Дум. Значи, мораш да се покажеш пред камера. Видете го сега, моментално каков е со брку и целиот со брада, а видете го тогаш, бе, брат. Имам 22,5 кила. Добро, ајде. Најјакиот детал кој што го приметивме од после, кој што режисерот или не го приметил, или неќел да го примети, каде што требаше да репетира пушката, ама нема, значи, ништо за репетирање, него му вика само репетира. Нема да се примети. Да, бе, да. Филингот е друг. Да, друго, одма е друго. Зашто би се криел на вако, кај што се гледаат нозете? Зашто не би се скрил овде доле веќе кога би гледал, него гледам од ѕид. Да, ништо не гледаш, баш каде цело откриен. Не дека сме ние нешто стручњаци, дека сме нешто бла, специјална единица мафијаши. Чекај, чекај. Него... Прво, кој мафијаш иде у тренерки комплет? Од битка. Баш кај немам ни џепови, ќе ми падне шаржер, така имам шаржер, не знам. Добро, тоа и баш кај нема ни ниша. Нема ништо, нема. Да, нема. Идеме понатаму. Значи, сега поминува, идем. Оп, се примети нешто, нема врска што. Значи, сечењето тоа нема везе. Браво, браво. Има канта, град Скопје. Да, да, нема везе. Ама се крие пози канта, дечко. Град Скопје, да. Чекај, значи, чекај, чекај. Та, значи, оваа фаца, значи, не можам да... Гле, гле колку е врвно, гле. Гледам преку ноќе, бе. Како тоа мафијаши, а само турски серии го има и у малски клипови. Живи се, живи се. Ама не, многу ми значат овие. Не, мене ми. Значи, гледај како... Овие грбкави. Уште една канта. Зашто не се скри пози оваа канта? Стварно не знам, можда ова е бела. Не ми е јасно. Онака, добро, ова до негде е јако, брат. Чекај, не, не е јако, брат. Чекај, не, јас сум лоповот или што, проволник или мафијаш, што и да сум, значи, идам без маска, а чуварот на тоа има маска. Приказна. Добро, ајде, добро, нема да коментираме. Приказната е без веза, значи тоа мора да се признае дека приказната врска си нема со тоа што. Дали ќе коментираме приказната или квалитетот на снимката? Многу е битно. Квалитетот на снимката е, и тоа е катастрофа. Финтата е она што, као што сме се сакале да го доловиме тоа, сфаќаш? Да, да, ова е турска. Финтата да видиме дали има некоја грешка у тоа што и онака без везе приказна, него дали има грешка да видиме нешто. Значи, ангел поминува, окей, се шета лево, десно, бла, бла, бла. Го чува тракторот. Добро е, со пиштолот. Му го чува тракторот. Значи, му паѓа, значи, гледајте, му паѓа пиштолот, не му паѓа. го пушта од раце. Значи, видете некој, Бојле, значи, режисерот е врв, значи, Даре, Ако гледаш овој филм, овој пат те поздравувам. Значи, не знам што е со режисерот, а стигнува видео до 1000 лајки, го бесиме режисерот за јајца на бандер мал. Пошто катастрофа. Кико у тој момент приметува дека Го чекаш моментот кога паѓа нешто, одма очекуваш. Му паѓа деконцентрација на чуварот со фантомка при тоа и влага Кико го удира по Не, не, не се ни гледали го удира. Не го удираш, го удираш. Мафијашкото возило под име Гол 2. Дотрчува до овде, позади. Приколче. Позади не е битно, брат, зашто би се криел овде? Јас сум човекот што седи онака на камери што го проверува објектот, као демек го чува тракторот. Не, не, ти станаш со спиење по овој кадар, ај, пошто ја продолжи. Добро. И нешто приметувам, приметувам дека нешто, значи, ама најаки ми се тие црвени очи. И гледајте го сега, сега тој инстинкт за глума, гледајте го, значи пиштолот ми стои на, како се викаше, бе? На палета. Не на палета, ова е скала. Пиштолот, не знам, и тоа да се уклучува блицот, не знам зашо. Јас го гледам пиштолот, место мене да биде нонстоп пиштолот, пиштолот е на скала, нема везе. Што е? Изгледа како отправено фрлаче, не? Ама добро, кеве, брат, за аматери, што сакаш, и тоа е многу добро. Ама, не бе јасно зашо вака би, мислам, можело некако се склоп, добро, сега ако, добро, бе, мали бевме. Значи, сега ќе го станува, оди, со капа, оди, уф. Чекај, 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 чекај. Ама веќе овде стебнето, пошто многу чекаме, стварно многу чекавме. Стварно, ние го снимавме ова можда повеќе од 7-8 сати, за материјал излезено 3 минути. Кој бе, 3, 2 нема. Добро, значи, 2 минути нема, а цело време, знаете ли зошто беше тоа? Кога излегувавме да снимаме, излегувавме без идеја. Финтата ни беше само да ги направиме овие ефекти, да можеме да ги спробаме, ништо повеќе. Сега, моментов, каде што никој не го има приметено, имаме покажувано видео, ја остава плочка, обична плочка, каде што не се гледа. И значи, јас сега ќе ви објаснам. Ова е, не знам како го вика тоа. Чекај, тоа. За C4 мисли? За бомба. Да. Да, ама добро, не, не. Добро. Јас сум се криел таму негде, не знам, позади тракторот. Небитно. На Кико му паѓа тука, го погаѓа му. Уште овде се караме што како да биде. Веќе на режисерот му е онака скурчено од снимање. Има 5 мегапиксели камера. Добро, ама добро, окей, сега за тоа нема да збориме. Пошто тоа ни беше порано врв, значи. Даљинско за играчка, за возење на она количка, на батерии што е. Уствари тоа ти е C4, тоа не се разбирам јас многу оружје. TNT бомби. И ова е обичен ефект каде што не е исечено, требаше да биде од цело место како рока, онака, знаете, како експлозија. Ама немавме толку време. Не, немавме толку време, беше снимано, ама Даре го мрзело да го направи, пошто било многу темно и не сваѓаш. Крај на епизода 2. Толку заврши оваа епизода. Можете да замислите. И тоа би било тоа, дечки, за ова видео. Се надам дека ви се допадна, се надам дека уживавте, ако така, оставете лајк, стиснете сабскрајб. Ќе правам реакција на видео каде што сум уште помал од ова, а тоа е кога сум полнел 4 години, така нешто. И да, тоа би било тоа, стиснете сабскрајб и се гледаме во некој наредно видео. А до тогаш, бидете ми поздравени. Чао!